Синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија минува помилување на Јован Вранишковски. Одлуката доаѓа два дена по посетата на председателот на одделот за надворешни работи на Московската патриаршија, митрополитот Волоколамски господин Иларион на Скопје, за време на која имаше одвоени средби со македонскиот црковно-државен врв, а во клиниката Мајка Тереза и со Јован Вранишковски, кој бил донесен од затвор. Во синотското сообщение се вели, раководен од духот на човеколюбието, а заради повисоки цели, синодот ги повикува надлежните власти на Република Македонија за милост во однос на затворениот поранешен митрополит Јован, кој покрај престапите поради кои е осуден и одлежува затворска казна, во овие свети пред Божикни денови не треба да биде лишен од надежта за милосрдие. На денешната вонредна и надвор од очите за јавноста синодска седница, македонските архиереи со благодарност ја прифатили иницијативата на Руската православна црква да даде свој придонес за обновување и успешно реализирање на диалогот меѓу Македонската православна црква Охридска архиепископија и Српската православна црква за решавање на отворените прашања кои постојат меѓу двете цркви, се вели во сообщението. Доброупатен извори се прашуваат што уште во актовката донел Волоколамски, зашто само влогот за деблокирање на диалогот со СПЦ бил мал. Посетата на високиот руски црковен представник, коментира Дневник, била со единствена цел да се побара начин и модел како правно да се изведе ослободувањето на Вранишковски и како да се омекне непопустливоста на поглаварот на МПЦ господин Стефан, кој беше против помилување на Јован. Првиот човек на МПЦ беше скептик дека и да се помилува Вранишковски, тоа немало ништо да помогне во курсот на СПЦ кон Македонската црква. Дали овие негови страхувања ќе се потврдат, останува да се види. Неколку часа по одлуката на синодот за помилување на Јован, молк во СПЦ и во ПОА на Вранишковски. Вранишковски веќе трета година во затвор за проневера на околу 250.000 евра црковни пари. Српската црква ово го толкуваше како монтиран процес кон нивниот екзарх во Македонија, а пред неколку месеци дури и покрена пред Црковниот суд случај против поглаварот на МПЦ со наводи дека затворот на Јован е негова заслуга.